Во каква состојба е вашата сопруга? За сега е во одлична психофизичка состојба, достоинствено и стоички ги поднесува сите овие малтретирања и дискриминации. Сега имаме и црно на бело од Комисијата за заштита и спречување на дискриминација. Зошто сметате дека еве во овој предмет не е виновна? Јавноста имаше можност да слуша, нели, прислушувани разговори во кои што Груевски и Јанкуловска разговараат за тоа како да биде скроен тендерот за набавката на Мерцедесот. Доколку имало било каков инкриминирачка содржина во некои од тие разговори, ја не сум сигурен дека судијата не би се лишил тоа да го наведе во пресудата. Има ли кајање за тоа што до крај му остана верна соработничка на Груевски? Единствено Гордана Јанкуловска и Зоран Ставревски се гласот на разумот во тие сите муабети што се пуштани. Тоа и ве прашувам за длабоката свесност дека сепак нешто не е во ред, а во исто време сепак да се реши да се остане дел формално од тој систем. Да, дефинитивно не требаше да се остане, меѓутоа пак ќе ви кажам, значи некогаш од дрвата не ја гледате шумата.